За самовилите што го умреа момчето. Чита Александар Станојков. Си било едно девојче. Во секое утро, кога ќе станеше од спиење и ќе појдеше на чешма да се мие образ, ќе му запеало пилето: „Ој, девојче, девојче, колку сакаш ми се, пак ќе земиш умрено момче.“ Многу време така беше му пеало пилето на девојчето. Си било едно момче во тој град, што било најлично во градот, арно, ама тоа момче го милуваа 3 сестри самовили и дури беше живо не можеа да си го земат в планина за да се радуваат со него. Еднаш се созборувале самовилите и беа го приватиле од надвора. Умре момчето, умре! Сите што го видоа рекоа и мајка му го крената си го однесе во гробницата и тие беа му ја повратиле душата, та беа си го зеле в планина кај што живееле тие. Тие кај што живееле имало на убави ливаѓа со сите тие убави сенки, шадрвани со најбели мермери, очи човечки што не виделе. Со денеска, со утре, момчево сакало да се жени. Вамо тамо ја бендисало таа мома што ја пееше пилето: „Умрено момче ќе земиш“, и ја свршило, та си однесло во гробот кај што живеело ноќе. Поминало бајаѓи што живееја во гробот. Јадење, пиење му носеше и невестата се чудеше, и како што ја пееше пилето, така е се стори. Еднаш беше си рекла сумот невестата: „Ја чекај да видам кај оит момчево мое денес што ич не седит при мене.“ Излегло момчето и таа назорум по него беше ошла кај самовилите што живееја. Туку едно беа го виделе самовилите момчето и беа го грабнале во рацета, беа го однесле во убаите градиње. Се засолнала невестата за деднирасие до еден извор и таму беше и дал Господ да си роди едно дете машко. По некое време дошла една од самовилите за да залијат едно барде вода и невестата ја посакала да се напијат. Арно, ама самовилата не ја дала. Дошла втората и таа не му дала. Дошла третјата, таа ја пожалила и дала да се напијат вода. Во пиењето вода невестата беше го клала прстено во бардачето. Се погодило, кога се напило вода момчето, да му паднит в уста. Кога видело, се зачудило од кај му дошол прстено во уста од невестата му. Ја прашал малата самовила да не имаше некоја невеста некаде и таа беше му кажала оти имало. На мрако си тргнаа самовилите по гората, а момчето за дома, и кога се вратило кај чешмата си ја нашол невестата со машко дете и си ја зел. „Заошто, бре, домаќине, одиш по овие ѓаолски самовили? Дали лоша сум јас?“ „Немој, домаќине“, му велеше невестата плачејќи. „Не кајди суј на мојата младост да ме држиш во гробо со умрените. Крев нека ти биде то детево машко што ми го даде Господ с полајмо. Ајде да си оиме право веќе дома кај мајка ти за да те видит и да те радуват и тебе и мене.“ „Ов, мила моја домаќинко, зар јас не иќум? Туку ѓолсите самовили не ме пуштаат. Ако не појдам еден ден, ќе ме умртват. Туку знаеш што да направиш за да ме куртулисаш? Да испредиш, искаиш и сошиеш една кошула, да кога ќе дојдат самовилите да ме земат, ти веднаш да ми ја навриш кошулата и така ќе ме куртулисаш.“ Ја направи кошулата невестата му и едно беа дошле самовилите да го земат, беше му ја наврела кошулата од кај главата надолу и не знам како беше му се запнал ракаот, та беше дошле самовилите и не могле да го фатат од ленената кошула за глава, та беше го ватила од полу удолу и си останал како удрен в глава, ни горе ни долу. „Жено“, ја рекол, „ами сега што ал се правите? Аман барем и крајот и ти ме зеде на душа.“ Тргна сирота невеста по бајарки, по вражарки да го одврзи момчето и нашла една старичка што беше разбирала од тие работи и беше гледала над звезди, та беше и се кажало лекот. „Слушај, ќерко“, ја рекла бабата, „мене ми се кажа над звезди за болест од момчето твое, да си направиш едни железни опенци
и да појдиш кај Сончова мајка. У неа имат лек за момчето ти. Одејќи по патот, ќе сретниш едно дрво високо. Што ќе те прашат нешто да му речиш на сонцето, ти да му речиш: чекај да поминам да ќе му кажам. Така ќе сретиш една река и 3 чупи и ним така да му речиш и да си поминиш. Од кога чу тие зборови невестата, тргна да оди кај Сончова мајка. Дошла до дрвото, му рекла како што му рекла бабата и поминала. Дошла до реката, заминала. Дошла и до 3 чупи и ниви заминала и туку се нашла кај Сончова мајка. Добро вечер, бабице, и рекла. Дали ме сакаш, гостинка? Дал ти Господ добро ќерче, и рекла Сончова мајка. Сакаме гости ќерче, ами како не ичиме, кој бега од гости? Туку ќе те молам, невевче, да се позасолниш малцот и сега ќе си дојдете од кај што греало сонцето денеска, да бидејќи гладно, да не те шмукни цела, ја откога ќе се изнајади и ќе те задеват. Ја скрила невестата и не би час, ете го сонцето беше си дошло. Мајко мори, што ми мириса туѓ човек во куќа, и рекло. Ов море, синко, ами што ќе мириса туѓ човек, белче ќе ти дајт Господ една сестра, ја повели вечере да после ќе ти кажа. Уставила еден казан попара со млеко и симиди надробени и беше му се навртало сонцето, та беше се изнајало јако. Мајко, ами да ти кажам едно чудо големо што сум видел на земјава. Едно момче 3 самовили го здрвија отпоја судуло в куќи на прагот. Ти ќе многу сум ти го ужалил, оти беше многу лично како мене. Го зедоа надуша Бог да ја убие самовилите. Ами некој лек, бре, синко, не знаеш за да се излекуват? Му рече мајка му. Море лекот му ед без пари, мајко, туку кој ќе му однесит? Еве му го лекот пред мене. 3 ветрошки што ми падна од уста, за да му се даа да изе и ти ќе си оздравит, му рекло сонцето, и си стана да си патуват под долна земја. Ја изваде невестата Сончова мајка од кај што беше ја скрила и му и даде 3 трошки за да му оздравит момчето. Ај ми со здравје, невевче, му рече Сончова мајка, и едно одење дома дај му и 3 трошки на момчето, за да си изеит и веднаш ќе ти оздравиит. За 3 девојки што ти нарачува да го прашаш сонцето дали ќе бидат поарени полоши, дури не измениш 10 чекори, немој да му кажеш, оти полоши ќе бидат, оти ќе те загубат. Ја отворите ми пат да поминам, да после ќе ви кажам, да му речеш. Така и на реката да му речеш. Ако ќе доиш кај дрвото што раѓа позлатени јаболка, немој да касниш од тие јаболка, оти ќе се отруеш. Ами еве како да му речиш кога ќе те прашат. Понаведи се малце настрана, да се ќе ти кажа. Тоа ќе се наведит и ти потурни го. Тоа ќе се откорен и ќе најдиш едно ќепче за алтани, земи си и живеете си царски со момчето. Си зеде невестата 3 трошки, му бакнала рака на Сончова мајката, си отишла. Дошла кај 3 девојки и кај реката и му рекла како што му рече Сончова мајка и си поминала. Дошла кај дрвото и нему му рекла како што ја рече Сончова мајка. Наведи се да поминам, да после ќе ти кажа. Се наведело дрвото и го потурнала, та се откорнало од корен и си нашла азното. Си го зела и си го однесла дома, та беше му дала на момчето 3 трошки да и каснит и веднаш беше му оздравело момчето. Голема радост сторила невестата и момчето кога се виде оздравено, а најпоеќе се израдува мајка на невестата. Од тој саат веќе беше си имале во нивната куќа 2 добра. И момче со невеста лични и пари да живеат царски.